Се намалува маслото за јадење, а со ова намалување започнува сезоната на правење зимници. Маслото за јадење известуваат од фабриката за масло Благој Ѓорев, намалено е за 10 денари. Со позитивни критики велешени коментираа за ова намалување, но имаше и такви кои сметаат дека ова е само залажување на народот. Па, добро е, супер, ќе има сите да си направат зимница, убаво е, позитивно. Моти беше доста скап, за пред тоа беше покачен, сега е добро. Добро е, би требало се да се понамали. Чиста игра со народот. Тоа нема врска на намалување, тоа ли намалување? Од 4%, се од 4%, се на 3 колку да е тоа. Тоа е само за штампата малку, влада си крене акциите, ништо повеќе. Е лошо сега се намалува. И ако што друго се каже, сте за струјата и се намали, ама. Малку е тоа за вас сиромаштија. Па супер, за сиромаштијата одговара. Бидејќи сега и почне зимски период, и треба, бидејќи у велеството народ е сиромашен, што добро дојде ќе му дојде. Преку намалувањето на цената на маслото за јадење, количински би се зголемило правењето на зимница, вела дел од случајно анкетираните граѓани. Инаку ако претходно, Литл Кристал масло за јадење чинеше 78 денари, сега истото чини 10 денари помалку или 68 денари. Па сигурно дека повеќе ќе прават отколку до сега. Ако беше поскапо, нема правење. Сега шум намали, ќе направат повеќе вна. Се понамалува зимниците веќе. Кој шо иде се намало правење на зимници. Има и во продавници, по преступачни цени. Мислам дека па тој што ќе си прави, ќе се прави ста количина, нема да има промена, само ќе земе повеќе кило пипер за разлика од зетино. Тако сака нешто да во врска со цените да изедначи, а им сите ќе си прават, то што исто е. Нема се осети воопшто. Нема се осети. Што има народ зимници да прави. Гледате во пазарот, прошли да низ пазар ќе видите, нема. Ни продавачи, ни купци нема веќе. Нема тоа е. Отиде тоа време бавот. Секако. Секако. Покрај намалувањето на маслото за јадење, неофицијално телевизија Здравкен дознава дека и варските пиперки ќе задржат ланската цена. Најавено е и можно намалување на шекерот и лебот. Инаку причината за намалувањето на маслото за 13% се должи на намалувањето на цената на сончогледот и суровото сончогледово масло на светските берзи. Колку време ќе се продава зетинот по оваа намалена цена, производителите се уште не можат да кажат.